Овозможено од Меркур Македонија. Само нека прозвучи нешто конкретно. Почитувани гледачи, добре ми дојдовте. Јас сум во хотел Лимак, вие сте на Телма, а ова е нешто конкретно. Денешната тема ние почитување или како заборавивме да се почитуваме меѓу себе. Во денешно време никој никого не почитува. Не се почитува првенство на минување, не се почитува повозрасен човек, не се почитува институција, институцијата не почитува нас, не почитуваме искуство, не почитуваме партнер. Денес се е сведено на моќта на погласниот, поагресивниот, подоминантниот или оној кој знае некој таму горе битни луѓе. Денес со моите почитувани гости ќе разговараме на темата дали почитувањето е дисциплина која е во изумирање. Ќе прашам и дали почита се подразбира или пак треба да се заслужи. И на крајот, како да се остане доследен на себе си и тогаш кога од другата страна не го добиваме заслуженото внимание и заслужената почит. А ке разговарам со овие гости. Таа е фолк пејачка, свири на гајда, но и е газдарица на козметички салон, во која од овие професии е најпочитувана, а и најпривилегирана. Ке ни открие Елена Јовческа. Одмерена, умерена и секогаш шармантна. Незиниот говор сам по себе е одраз на почитување, углед и достоинство. Таа е спикер и водител, Татјана Стојановска. Поранешен министер за здравство и кандидат за председател на државата. Беше и вице-премиер, а сепак најдолго е во улогата на бизнисмен. Во кој од овие функции имал најголем углед и почит, ке слушнеме од господинот Имер Селмани. Почнаа ли колегите да го почитуваат повеќе од како неговата песна «Ке ти дојдам вечер» стана планетарно позната? Ке слушнеме од Спасен Селјановски. Нека влезе со песна. Ке ти дојдам вечер, јас во зладоба, ке ти легнам ти в којасна перница. Добре ми дошле, почитувани гости. Добро те најдов. Добро најдовме. Таму прво ке се обратам. Овој аутфит, дали е за да ми изразиш почитување? Па јас кога слушам дека станува збор за почит, морам викам исто како Снеше за да изразам уште поголем почит. Добро, ти благодарам што вака недоговорени ќе изгледаме, па може камерата и да се збуни да да може, да видиш, може да се замени. Може. И со косата да си одговара. Се. Добро, да започнам веднаш. Прво ви благодарам што се одзовте на поканите. Каде е полесно да се изгради почит? Во светот на политиката или во светот на бизнисот? Во светот на бизнисот почита треба да, да го изградиш со многу труд, со коректност, честност, истрајност и успешно се разбира. Во политиката не е баш така. Значи, во политиката има честни политичари, кои што се поредки, честни акти, дела кои што знаат да се вреднуваат и почитуваат од страна на јавноста. Меѓутоа, исто така, има еден голем микс на нечесни дела кои што ги гледаме, нечесни ветувања кои што па не се остваруваат во текот на последобиениот мандат. Така што во политиката да се добие чест и да се постигне таа чест и почит, навистина треба многу да се сработи, ама па од друга страна граѓаните знаат и на најмалиот добар акт, позитивен акт да го вреднуваат и да го почитуваат и во политиката. Значи накратко полесно е да се изгради почит во бизнисот, а потешко е во политиката. Потешко е во политиката сега. Добро. Татјана, како е кај тебе, заради тоа што нели беше во манекенскиот свет, што мислиш, каде некако поголема почит си покажуваат колегите меѓу себе, во тој медиумски свет или пак во манекенскиот? Па можам да кажам дека многу малку се занимавам со манекенство и тоа многу одамна, кога јас бев многу млада, така што не можам вака да кажам сега како е во тој свет, нели, мало искуство имам. Меѓутоа, во секој случај, поголема е почита во медиумскиот свет, би рекла, можеби.
Те прашувам затоа што мислам дека кај манекенките може би повеќе има љубомора, дали едната е поубава од другата, па намерно нема да искажам почит, односно нема да кажам дека вреди или заслужено ја добила титулата. Овдека немаме таков да, колегијална почит, зборуваме за еден вид на колегијална почит. Па добро, љубомора секаде може да постои во било која област. И во бизнисот, и во медиумите, и во било каден или помеѓу фелата на лекари, поуспешни, помалку успешни. Меѓутоа, јас мислам дека тоа е негативно за оној кој што љубомори. А, така. Затоа што со тоа не добива ништо, значи почита и можноста да се стекне некое знаење или да се биде со колегата, нели, ако се почитуваме, можеме да добиеме многу повеќе отколку ако му љубомориме. Тогаш создаваме ривалство и нема Нема напредок. Така. И нема никакво фидбек и нема никакво искуство. Така што почитта е повредна отколку љубомората во секој случај, мислам. Тоа е нормално. Така. Спасен, дали популярноста и почитта се право пропорционално? Сега си многу популарен или со твојата песна. Дали чувствуваш дека колегите, па и слушателите имаат поголема почит кон тебе? Јас сметам дека почитта се стекнува доколку имате авторитет, а тој авторитет треба да го изградите врз одредени принципи, во конкретни случаи во музиката, според одредени критериуми, да постигнете успех кој што сте го однапред зацртали, да имате добра песна, квалитетна песна, песна која ќе стане хит, да имате коректно однесување, бидејќи вие сте еден репер, како јавна личност, нели, за слушателите и за публиката, и така ја добивате почита пред се од публиката и од оние луѓе кои што ја обожаваат вашата музика, вашиот стил и вашата песна. И сега кај колегите во однос на популярноста, може би се јавува и одредена доза на љубомора, некој завис, да, но го чувствуваш иако, тоа сега? Иако тоа не се искажува, но верувате, таа хемија се чувствува. Љубомората е дел од секој невијето, колку и да не сакаме ние да признаеме. Тоа е една невкусна човечка особина, но е дел од сите нас. Сметам дека сепак на крај квалитетна работа, квалитетен производ, ќе си создаде една почит и еден авторитет, ќе секој изведуваш во конкретниот случај, бидејќи зборуваме за музика, за пејач, ќе си дојде до тоа ниво кој што го очекувате, так, и до таа почит која што навистина ја заслужувате. Ајде да те прашам сега, кој од колегите прв ти се јави за да ти каже браво, колега, за песнава, вирален хит ти е? Или прв, уште никој не се јавил? Прв кој што ми се јавува и кој што сметам дека навистина ме почитува, навистина ме сака пред се како човек, како карактер, како другар, и кој што се радува на сите мои успеси е Благо Јагујовски. А, добро, одлично. Колешке Елена, затоа што сме облечени во исти. Ти си уникатна по тоа што нели свириш гајда. Е, сега кажи ми колку таа уникатност прави да луѓето те почитуваат повеќе или може би да те критикуваат, од каде сега па девојка да свири на гајда? Јас кога одлучив за тој инструмент, добро, пред се да кажам дека свирам 4 инструменти, затоа што завршив средно музичко училиште тука во Скопје. Меѓутоа, кога се одлучив да токму се посветам на нешто кое што го нема во Македонија, нели, па и пошироко, ако ви кажам дека дома мајка ми беше прва што ми се смееше и ми велеше дали си нормална, што правиш, пошто нели самите мускули на лицето почнуваат да те болат, затоа што не е тоа лесно. И јас почнав на 23 години. Не можеа да верува дома што се случува, меѓутоа со голема упорност, како што кажа и Спасен, значи ако сакаш нешто да постигнеш, имаш некаква цел во животот и сакаш да бидеш нели уникатен во нешто, можеш да го направиш, се разбира доколку тоа ти е подкрепено со некое знаење и талент, се разбира. Така да јас успев за многу кратко време да го совладам тој инструмент. Ми донесе да голема популярност, затоа што пред се можам да кажам дека скоро сите турнеи ми биле поради таа гајда. Прво ми беше песна Горда Прилепчанка која што ме однесе во Австралија и потоа беше гајдата. Значи, гајдата заслужува почит. Да, заслужува почит, дефинитивно. Добро, одлично. Сега на почетокот јас ви се обратив како почитувани гости. Колку мислите дека оваа фраза е станата како узречица или како онака, само да си кажеме? И дали вие лично чувствувате дека некој ви изразува почит или како препознавате, например, дека некој ви изразува почит кон вас, па така некако убаво вие чувствувате? Но, знаете, убав збор железни врати отвора, така што да, ние често пати знаеме да се обраќаме повеќе може би во писмената комуникација еден така, со друг, да, почитувана, почитувани и така натаму, и
Тој кај мене така по поизразен е можеби затоа што ете делот мојот живот го поминав и во политиката и тоа е делот односот така, према обично... према соработници разни ешелони да кажем и повисоки и пониски така што убавиот збор, добриот збор гарантирано отвара врати и вие почитувани нарековте, ние пред тоа те испочитувавме тебе, дојдовме ете, тука така, взаемно на вашата покана, така што взаемната почит чуда прави. Так. И секогаш никој ништо не може да изгуби ако на старт изрази почит према другата страна, без разлика дали се работи во чисто без некоја оврска разговор, лесен, пријатен, со почит кога се однесуваш, така. Или во одредена бизнис релација кога искажуваш почит, или во политиката. И се разбира, да не заборавиме, битна алка во тој однос, покажувањето почит е и дома во семејството. Добро, почитта према родителите, почитта према децата, сопружниците и така натаму. Да, мислам дека... имам тоа прашање подолу, точно за почит помеѓу партнерите и, нели, и во бракот. Сакав да прашам кога ја спомнавте политиката. Обично кога се обраќаат одговорница, сите викаат почитувани колеги пратеници и после одговорницата која ќе почнат со навреди, тука сега балансот е, ви се обраќам со почитувани, па навредата е помала или нема врска тоа? Не, мислам дека кај добар дел од луѓето зборувам за тие што секојдневно ние гледаме, така. Поготово во парламентот и значи собранието повеќе навика изразот почит него суштинското искажување на почит. Инаку да ја почнете фразата со почитувани и после тоа да искажате 100 невистини так. Или 100 навреди према опонентите или према женскиот пол или према и така натаму, значи не иде едното со другото. Значи би било најдоблесно ако веќе се почнува со почитување, со почитувани и така натаму, таа почит да се искаже до крај, да, секојш има простор и треба да има простор за критика, за аргументи, за контраргументи, за несогласување. Меѓутоа, и во тој дел, секојш има простор како тоа да се каже со одредена почит према опонентот. Добро. Татјана? Се согласувам, значи, порано почит било секојдневие. Значи, луѓето многу повеќе се почитувале во минатото. Без разлика дали е тоа на во јавност, дали е тоа во семејство, дали е тоа со пријатели. Значи, сега како да не е модерно да почитуваш. Мислам дека на некој начин се изгубија тие вредности, за жал. И почитувањето е нешто што се учи од дома, што се учи од семејството, значи од мали нозе, да почитуваш за да те почитуваат. И ако ги нема почитта во семејството, и ако тука не излезе понатака таа култура на однесување, почит кон другите, тогаш ќе се изгубат сите тие вредности. Инаку, еве предходното прашање, дали некој ви изразува почит. Па да, јас мислам дека луѓето кои што се гледачи нели на вестите во оваа моја кариера од 30 години, најверојатно јас сум придонела за да ме почитуваат и ми изразуваат почит, што многу ми е драго. Тоа се случува во секојдневие од непознати луѓе, каде и да ме сретнат и кога ќе ми кажат еден убав збор и почит за она што го работам, мене тоа ми е навистина многу драго. Така што ете има се уште доблесни луѓе кои што знаат да изразат почит. А јас гледам сите да ги почитувам, без разлика нели дали ги познавам или не, не само тие што ќе ми изразат почит, туку и сите други. Почите нели да задржиш врата некаде така, джентлменски, да джентлменски, така. Нели кон повозрасен или кон нели некому да помогнеш, се тоа почит. Почите да кажеш убав збор, да поздравиш, да одпоздравиш. Се тоа почитување, вредност, да, на некој начин тоа се едни манири, една култура која што ја носиме како што реков од дома. Така. Е сега вака. Велат дека достојни за почит се луѓето кои си стојат на зборот, значи доследни се, исполнуваат ветување и никако не ги прекршуваат своите принципи.
Имате ли што да додадете на ова, кои луѓе се достојни за почит? Ајде, Елена, кој или кој е твојот критериум дека некој човек ќе го почитуваш? Па само ако ја зборува вистината според мене. А вистината? Да. Штом почне да лаже, готово. Па не очекувам. Си собираш гајдата, си одиш. Не само не, општо правам муабет. Гајдата не ја собирам, не. Не си одам додека не завршам нели тоа што се бара од мене. Меѓутоа човек кој што скажува лаги за мене, тоа веќе во очите на истиот човек. Така да без разлика која почит да ти ја каже, да ти ја укаже спрема тебе, мислам дека сето паѓа во вода. Добро. Спасен ти. Кој е достоен за треба да направиме разлика од бонтон однесување. Добро. И почитување со искрена намера. Се вие можете да бидете слаткоречлив и литературно подготвен премногу, љубезен во говор, да ги користите сите тие термини кои што на соговорникот ќе му бидат пријатни за слушање, но доколку вашата намера не е искрена, тоа се чувствува, тогаш сето тоа пропаѓа во вода. За да бидете почитуван, треба да почитувате пред се. Само тогаш ќе го добиете фидбекот и од другата страна. И доколку не го добиете тој фидбек, тоа почитување кое што го очекувате, вие едноставно сте исполнет, бидејќи почитувате со искрена намера, со искрена цел, и ќе бидете среќни поради тоа. Бидејќи сте во право, бидејќи сте чесен едноставно. Добро, значи ти ги почитуваш сите оние кои што кон тебе се однесуваат со почит. Дефинитивно. А кој не заслужува почит? Знаете како. Кај Елена рече дека не заслужуваат почит оние кои што лажат или кои што нели искажуваат лајк. Па тие се одредени принципи, одредени критериуми кои што секој човек за да биде почитуван мора да ги исполнува. Вие доколку не сте објективен, не сте реален, постојано само критикувате со необјективни аргументи, постојано само навредувате и така натаму, не можете да бидете почитуван. Но тука мора да ставиме на граница која што е според мене многу многу важна во оваа тема. За жал, еве има една појава кај нас, доколку некој не го почитуваш, добро, мора да го мразиш. Ете така. Јас мислам дека тоа не е во ред. Ние треба да најдеме на средина. Јас можеби не ве почитувам вас, но не значи дека и треба да се мрази. Треба да се мрази. Едноставно не ме почитувам, немаме кохезија зеничка, немаме некоја си хемија. Океј, не значи дека треба се дружиме. Секој човек има мани. Доколку на човек можете да му ги толерирате тие негови мани, никој не е совршен, можете да бидете со него во добри комуникативни односи. Но не значи дека треба да се премине во таа друга граница, веќе на омраза. Зошто јас би ве мразил вас кога не се познаваме лично, кога од вас не сум видел ништо лошо во животот, не сте ми наштетили ниту јас вас. Зошто? Можеби не можам да ве обожавам како пејач, како водител, како спортиста, како политичар, но тоа не значи дека јас треба да ве мразам. Таа така, разлика треба да се разграничи. Така. Во нашето општество. Била дека она што најмногу заборавивме во ова време е да го почитуваме туѓото мислење и токму тоа е она на кое што ќе се надоврзам, затоа што ако имаме различно мислење, јас и вие, не значи тоа дека јас сум ви противник, нели? Нека треба да го почитуваме и да го слушаме туѓото мислење, така? Според мене има, ако се навратиме на прашањето, значи кого све треба да почитуваме? Има одредени категории на луѓе кои што треба да ја имат безусловната почит наша. Значи, тоа е родителите. Значи, какви да е сме? Ние сме нивните деца и имат и треба да имат безусловна почит од ќерките, синовите и така натаму. Постарите лица, изнемоштени лица, болните луѓе. Значи, треба да им покажеме одредена почит и таа е безусловна почит. Другото веќе понатаму, односно, значи во семејството исто така, безусловна почит треба да се имат членовите во семејството. А другото веќе се согласувам со сите дискутанти претходно дека веќе таа почита е условена. Во бизнисот треба да се заслужи почита. Треба апсолутно треба да се заработи почита, затоа што вие не можете, вие на почетокот може некој да почитувате, не се знаете, не сте имали никаков деловен однос, првпат подредени препораки или случајно ќе се запознаете. Меѓутоа понатаму веќе почита на еден према друг треба да се заработи.
ќе се заработи ако останеме, ако го спроведеме тоа што сме се договориле, ако останеме на го почитуваме договорот или договорите што ги сме ги постигнали, и тогаш почитта ќе порасне на уште повисоко ниво. Меѓутоа, ако сето тоа не се случи, се разбира дека почитта се топи и едноставно не може понатаму да се отиде. Почитта исто така во јавниот живот, во помеѓу, ајде да кажеме, комшиите, соседите, исто така треба да се заработи. Тука е многу, треба се... оваа тема е многу тешка, не можам да го почитувам комшијата ако цело време ја паркира колата на моето паркинг место. Токму тоа сакав да кажам. И сега јас ако му кажувам и понатаму не... Или чевлите ги остави секојаш пред врата, па вие треба... Дјубрето го поминува пред врата. Или дјубрето него... Па и официјално се обраќа од куќен совет. Вика, немојте комшија, значи им смета на комшиите, не го оставајте. Или пикавците одгоре ви ги фрли. Ете така, и како да го почитувам тој? Затоа треба тука таа е заработена, значи почит. Треба да му кажам добар ден на тој комшија или не треба? Не, добар ден. И треба да му кажете, немојте веќе да ми паркирате, да ми копатите местото или да оставите ѓубрето таму, каже што не е местото. Или да се навратиме на муаветот од почеток. Почитуван комшија, пикавците повторно ги фрлате од терасата долу. Може би така ќе успеете на крај да го убедите. Мислите? Па треба се потрудите. Треба да се потрудам. Добро? Да се омекне. Татјана, значи ти викаш да се омекне. Комшијата кој што... на почитување и ќе му дојде еден вид на срам и ќе рече, ајде, ќе ја свртам топката. Така? Мислам. Ќе пробам, ќе ви јавам следната емисија. Да знаете. Сега, ајде. Веројатно не секаде, тоа нема ти помине. Добро, јас ќе речам, ми кажа во емисија. Но сепак добар оби да се проба да се комуницира со добро пред или да му речам комшија, знам дека негов не можете да стигнете да го фрлите ѓубрето, па јас ќе ви го фрлам. Ја мислам дека треба да го замолите комшијата да седи пола сат пред чевлите. И да јасте и чорапите, ако издржи, окей, тоа е ворет. Добро, добро, и тоа е. Да се заслужи тогаш почита. Добро, ајде сега вака. Имам брзи прашања и кратки одговори, баш се однесуваат на вакви ситуации. Кое почитување треба повеќе да се осуди? Ако свекрвата не ја почитува снаата, или ако снаата не ја почитува свекрвата? Ако снаата не ја почитува свекрвата. Така, добро. И јас така мислам. Така, значи снаата ако не ја почитува свекрвата. Да, треба да почитува. Добро. Јас мислам дека треба меѓусебно да се почитуваат и двете подеднакво. Имаме опции две. Која од оваа? Тоа е тоа. Ако снаата не ја почитува. Снаата не ја почитува, добро? Така ми одговараме. Кој? Ако нема, значи избор. Пати, како ќе сидеш дома ти? Ако нема избор дека треба обострана почита. Не, нема избор. Ако не е така условена, се разбира дека и во однос на возраста и во однос на останатите односи, снаата треба да искаже поголема почита. Добро, окей. Ајде сега да видам вака. Ако синот, дали кое непочитување повеќе треба да се осуди? Ако синот не ја почитува мајка си, или ако тој истиот син не си ја почитува сопругата? Зависи сега што. Еве така гласи прашањето. Ако синот не ја почитува мајка си, или ако синот не ја почитува сопругата? Мислам дека треба пред се сопругата да ја почитува. Благодарам многу. Тања? Јас ќе бидам свекрва, не знам што да кажам, пошто имам син. Сега, како и да речам, ќе се сврти работава, затоа си размислувам. Па не знам што да речам, мислам, да имаше друга опција, ќе речев дека треба... Немаме. Вака и така. Mm-hmm. Па добро, јас би рекла дека мајката треба да се почитува, не дека имам син, затоа што сепак таа те создала, та родила и некако така, а треба и жената, нормално. Меѓутоа, ако сега морам да бирам, мајката. Би рекла, добро, мајката. Навистина добро трик прашање. Мм. Еден вид политичко прашање на кое што и да одговори ми политички коректно. Што и да одговори човек ќе падне во замка. Добро. Јас сум во брак, а и си ја почитувам доста и мајка ми, се јас знаете како. Пази што ќе кажеш пак за тебе најтесно. Да размислам да видам кој ќе ме кара кога ќе појдам дома после. Ајде. Ако мора да се измине сега, знаете како? Имате семејство, имате сопруга, имате деца. Добро. Вие веќе сте се оддалили од фамилијата, на некој начин од родителот, од таткот и од мајката. Ова го одговарам, бидејќи немам опција што да одговарам друго. Почнува телефонот да ти звони, изгледа мајка ти. Да. Треба да се почитува сопругата и децата, нормално. Едноставно тој заеднички брак, бидејќи вие вашата иднина фамилијарна треба да ја градите врз основа на тој
брак и на фамилијата. Конечен одговор спасен е? Ајде да му го препуштам одговорот на господинот Целмани. Не. Значи, кој повеќе треба да го почитува? Јас сум многу приврзан за мајка. Јас кога ќе се спомне мајка, дури и плачам. Не мож... Многу ми е тешко да одговорам. Ке ти прости сопругата, значи, речи мајката. Мајката. Така, не. Ајде, господине. Не делива е оваа категорија. Погрешно ви е напишано таму прашање. Не. Убаво ми е напишано прашањето и бидејќи предходните гости одговорија, мора ти секоја мајка е мајка, секоја сопруга исто така потенцијално мајка или мајка. Да, така е што... мајка. Мол? Супруги може да бидат една, две, три, пет. Да, ама секоја сопруга. Секоја сопруга исто така и да е мајка. Мајка е. Да, да. Така што неделиво е одговорот во смисла кој заслужува поголема почит, мајката или сопругата. На крајот на денот почита е различна. Значи, према мајката имат чувства према мајка, а према сопругата имаш сосема други чувства. Мислам дека не може никакво на кантар да се стават овие прашања. Не, морам да имам одговор сега. И политички коректен одговор. Политички... Ако синот не ја почитува мајка си или ако синот не ја почитува сопругата? Добро. Значи, која значи, не почит... чини. Нешто не чини. Синот. Синот не чини. Не, треба да биде формулирано, значи која погол која почит треба да биде поголема? Дали да, поголема на мајката, на мајката или така. На синот? Да, инаку, инаку стварно на вистина не можеш да кажеш дека затоа што живееш со сопругата 20 години, 30 години, создаваш семејство, даваш живот на децата така. И така натаму. На крајот на денот исто таа е мајка на децата. И невозможно е таа почит да се подели. Меѓутоа, политички коректно е дека погрешно ти е напишено прашањето. Благодарам многу. Ништо требаше и вие да дојдете во вакво оделце па да ни смениме местата. Па види, тука сме блиску. Добро, е сега. Ајде сега политички коректно ова е. Што е она што е поважно во партнерскиот однос и во бракот? Повеќе е важна почитта или љубовта? Почитта. Да, зошто? Па, може да има љубов, ама ако нема почит, тоа е веќе обезвреднување на љубовта. Ако некого почитуваш, љубовта се стои нормално, меѓутоа почитта е повредна, поважна. Добро. Дури и кога има и треба да има љубов нормално, сега не можеш да нема љубов. Ако нема љубов, нема да има ни почит, ништо. Меѓутоа, почит е многу поважна. Джабе, аз тебе ке те сакам и не знам што ке паѓам, нели, во љубов голема ке изразувам, ако не те почитувам. Таму, кај младата генерација, што вика? Љубов? Јас сум сега за почит. За почит, а? Љубов, ништо. Добро. Бракот единствено не треба да се... Само ке те, вака, на почеток за вовет ке те прашам, николи од пеачите не сум слушнала да пее за почитување, почитување сопругата. Мислам, нели нема? Секогаш пеете за љубов. Да, сите пеете за љубов. Јас имам една песна напишана за мојата сопруга Ана. Добро. И песната се вика за Ане. Ке те земам на Великден. Што значи дека сум ја искажал мојата почит кон сопругата преку песна. Не е спомнато, почитам ма изразна. Бракот не треба да биде... Со почит за не може се подпишам. Може. Склучен од социјален интерес. Бракот? Не треба да биде од социјален интерес. Мора да постои љубов во бракот. Е, сега знаете како, од искуство, по возрастните, по старите, и оние кои што се подолго во брак, кажуваат дека бракот не е во првите неколку години, како и во последните години. Добре. Затоа мора да постои една почит, меѓусебна, за да се одржува тој брак. Да не стане само навик бракот. Значи да се почитуваме. Так. Како е кај вас? Започнува со љубов и во бракот се зборувам, или во партнерскиот однос. Меѓутоа, како што поминува деновите, времето, месеците, годините, почитта го зазема приматот. Ама љубовта не е љубовта, слабе. Тама. Ако нема љубов, крај. Со почитта се одржува и љубовта. Години вие сте во брак? Па од 96-та година. Нека значи... се можат. Добро, имало почит. И 6, да. Добро, одлично. Колку години си во брак? Ане? Со Ане речи? На 11 мај правиме 10 години брак. Хајде, нека се можат. Ти? Јас не сум во брак. Па добро. Па што чекаш? Што чекаш? Добро, за следното прашање. Па нема повеќе да чекам, добро. Така одлучив.
Да не чекаме бе, од денес. Сега... од Европа, од Европа некој или од Австралија ќе најдеш некој, не знам. Не, јас тука во Македонија. Во Македонија. Да. Тука патриотски да си остане. Да. Добро, пази што си рекла, да знам. А кој ќе ти пее на свадба? Е, не сум размислила тоа. Јас мислев ќе одговориш од прва ти. Дали е тоа почит или не почит кон колегата? Па не сум размислила реално. А што му фали на колегата? Ништо. Брат ми сакаше да биде на неговата свадба, беше захатен. Да, да, бе поканет, кај братот не е на свадба, не за жал. Добро. Е, сега тука кога сме... Нема за шо. Ајде да, сега кога кажа во однос на тоа дека не си можел да присуствуваш нели на свадба, што ќе сватиш како поголемо непочитување, спасен за тебе? Одбива да пее дует со тебе или одбива да ти гостува на концерт некој твој колега? Ама кратко и јасно. Одбива да пее дует. Зошто? Дуетот е трајна работа. Песна која што ќе остане во времето и во историјата. А концертот е менлива работа. Денес има концерт. Дали ќе дојде, дали не, утре завршува концертот. За една година се заборава, но песната ќе остане. Доколку не сака некој да пее дует со вас, не ве почитува како интерпретатор, како вокален изведувач и може би тоа е една мала навреда. Добро. Така јас го разбирам тоа. Имер, што ќе сватите како поголемо непочитување? Одбива да ти биде бизнис партнер или одбива да ги купува твоите производи? А, тука е интересна работа. Бизнис партнер е партнерство од интерес. Аха. Значи, во бизнисот, во парите, секојаш ако има математика, секој ќе посака да ти биде бизнис партнер. Ако нема математика, не можеш да му се лутиш. Добро. Тоа значи дека поголемо непочитување изразува оној кој не ги купува вашите производи? Па и сега и тука, значи, ако не ги купува, ако не му се допаѓаат, како ќе го натерате некога да ги купува производите? Ама ако ви е пријател? Ако, мислам дека ако некој не сака да ви биде бизнес партнер, а пристојна понуда е, е непочитување. Непочитување, добро. Тања, што ти ќе сватиш како поголемо непочитување? Одбива да ти сподели искуство, например, од водење на некој настан, или пак одбива да те повика на прослава каде што се сите твои колеги. Например, сите од водителската фела се викнати, меѓутоа ти не си викнат. Водителската од презентирската. Второто. Така? Да. Заради? Па затоа што ако ги викнал сите од фелата, зашто мене не ме викнал, значи има нешто. Ќе го ако прашаш? Сме во добри односи, зашто да не сега? Ако некои односи се нарушени, ја знам причината, тогаш нема да се наврат. Ама непочитување е тоа, да. Добро, а ќе го прашаш зашто или како би реагирала? Па да, би прашала. Би прашала. А ова не споделување сега, ако прашам нешто, ако не ми сподели, и тоа е непочитување. Ама не знам сега која, вака да ја нагласам како поголемо непочитување. Так. Може секој да си држи за себе или некој работи, тогаш нема со што да се лутам. Добро. Елена, ти што ќе сватиш како поголемо непочитување? Ако не ти честита на победа, или не те вика заеднички да прославите негов успех, некој твој пријател? Ако не ми честита од победа. Така? Да. Зошто? Па затоа што ако ми е заслужена, прецизам, да не се разбериме пак грешно. Добро. Значи, ако ми е заслужена победата, мислам дека тој што ме сака и како човек нели има респект спрема мене, треба да ми честита. Така, јас како што сум честитала на многу луѓе, така очекувам и фидбек. А тоа другото беше за прослава? А да, ако не те викна на заедничка прослава на собствениот успех. Немам проблем со тоа. Може би се еве поклона... на пример, Спасе не те викне нема да се на прослава на 1 милион или 10 милиони прегледи на песнава. Нема да се радам, може би Спасен или било кој друг колега има одреден број на луѓе кои што може да ги покане. Може би нема за уште 10 луѓе кои што сака да ги покане, меѓутоа ќе ми биде чест да ми пише дека Елена планира, меѓутоа ова и ова. Почитувана, само да нагласиме, почитувана Елена. Да, почитувана Елена, да. Околностите не го дозволуваат. Да, околностите да, да биде се по тоа нели, на културен начин кажано. Меѓутоа немам проблем со тоа. Добро, ајде за сите уште ова прашање и ќе повикам джингл. Значи, која е вашата граница која поставувате и викате, е, од тука нема. Подолу нема погоре, значи веќе прекинувам со тебе комуникација заради неизразување на почит. Што е тоа? Кратко и јасно. Злоупотреба на вашата добрина и честност. Добро, одлично. Тања? Па исто би се согласила и лага. Лага која не, преку која не можам да преминам. Добро. Да. Злоупотреба на доверливоста. Ако имаш доверлив пријател, пријателка, и некој тоа ти го злоупотребува,
при одредени прилики. Мислам дека тоа е нешто најниско можно. Оговарање зад грб. Так. Исто така, нешто премногу ниско. А не исполнување на ветување, ако ти кажам дека нешто ќе направам? Секако, тамам работа. Тамам работа. Меѓутоа, значи, зборам за човечки карактеристики кои што секој ден ги гледаме и се причина за разочарување, за оддалечување на луѓето на еден од друг, се токму овие, да кажеме, злоупотреба, искористување на одредени моменти на слабост на другата страна, па после или споделување. Сте се нашле во таква ситуација? Па кој не се снашал во животот? Сена, добро. И значи сте раскрстиле со тие луѓе? Да, секако. И коалициони партнери? Секако, све. Добро, да сме на чисто. И бизнис партнери. Све. И бизнис партнери. Да, да. Ето, ке мене секогаш има втора шанса. И втора шанса? Да. Затоа секој човек на овој свет може да сгреши. Така да ако се покаи и има втора шанса и таа грешка не ја повтори, немам никаков проблем. Меѓутоа, ако повторно ме направи будала, тогаш нема назад. Со секуваш и крај. Да, толку. Добро, одлично. Овде барам джингл и продолжувам. Само нека прозвучи нешто конкретно. И еве, се вративме. Имам тука подароци од нашите драги пријатели. Почитувани драги пријатели, имам подароци за сите вас. Ке ги однесете дома на сопругата, на мајката, ако треба да се извадите заради вашите одговори. Тоа не знам. Ке видиме. Е, сега, таму имам поговорки. Сакам да ги поделите, за да ги прочитаме. Затоа што народните мудрости, а и цитатите, нели, многу често со малку зборови кажуваат многу. Така, па ке видиме дали се согласувате со нив. Ајде, поедно, ке си земете. А пред да го прочитате, јас еве сега ќе поставам уште две. Добро, ништо, стави го едно. Ќе ви поставам уште една прашање само за да ве збунам, да не мислите на поговорката, значи вака. Како вие изразувате почит кон сопругата, кон партнерот, кон партнерката, а да не е тоа те сакам. Не знам, можеби правите добар ручек, му го правите омиленото јадење, може би ја перете колата или редовно ставате бензин во колата. Како ви изразувате почит, а да не е тоа со збор? Како? Со повеќето ова што го спомна. Со ова. Значи, повеќето. Бензин има, испрана кола. Освен што не перам дома. А, добро е. Освен што не перам, све друго. И правите и ручек? И ручек. И ручек? Да. Добро. И сигурно си ги средувате алиштата? Алиштата своите, да. Добро е. Да. Своите алишта, да. Добро. А сопругата како изразува почит? Така што ве остава да си ги средите алиштата. Сопругата има толку широка лепеза на почит према мене и можности. Така, се ми остава да правам. Ја да пунам бензин, ја да перам да, кола. Да, све што треба. Добро, одлично. Значи со постапка, не со збор, со така? Со постапка, да. Па добро, почита кога ќе го направиш омиленото јадење, почите кога ќе го изненадиш партнерот со негде те нешто што го сака, купување на некој можеби подарок што го сака. Добро. А кога му изразуваат поголема почит или кога повеќе се поздравуваат луѓето со твојот партнер, кога ти си до него или кога оди сам? Кога јас сум. А, така. Тоа ми е. Јано дополнувам неговата неговиот углед. Така е. Одлично. Доколку има хармонија во еден брак, во едно семејство, нормално сопружниците меѓусебно ќе знаат кој што сака и кој што го исполнува. Добро, ти со што искажуваш? Јас искажувам почит пред се со преградка. А, добро, ама. Тоа е мој стил и на воспитување на моите деца. Мислам дека со преградка, со гушкање се искажува најголема почит и се пренесува таа позитивна енергија. Значи кога сопругата ќе дојде и ќе рече изгреба в колата, ти доаѓаш и ја гушкаш. Да, само ја гушкам и кажам немој да се секираш. Ќе се оправи. Добро. Или прво гушкање, па после кажување. А, после кажување. Да, да, тоа. Добро. Елена? Па не знам, мислам дека малите нешта можат многу да помогнат за нели брак и за една врска. Кога некој човек те сака, нели, ќе биде среќен и нешто мало што ќе направи за него и тоа да го почитува. Без разлика можеш ти да направиш и палати, меѓутоа
сепак ако нема никаква почит. Па добро, види, не е исто се да ти направи куќа на пример некаде и некој е двособно станче да ти купи во Скопје. Да ти направи куќа пример од три ката и да не знаеш еден месец каде е твој сопруг, дали би го почитувала? Опа. Не. Не. Па тогаш. Добро. Тоа е тоа. Ама би било добро и палата и почит. Палата и почит. Уште пак има и љубов. И гушкање. И гушкање. Готово. Јас најматериално кажав. Јас ќе кажав дека навистина мислам тие материјални вредности, како што кажеш, па се не се важни. Да се дополна морам, зашто ќе излезе дека материјално во е пред се, а навистина не е. Значи, да, почита која ќе ти даде утеха кога ти треба, кога так. Ти е тешко да ти помогне, кога имаш некоја недоумица за нешто, да ти даде совет, мислам, тоа е кога си нервозна да те остави. Почит. Е, така, кога си нервозна да не е долева бензин на огнот. Значи да ги знае тие мерки и ти да, ги знаеш. Да, согласна. Значи жена кога се нервозна, кога не треба, да направиш тензија да прекјутиш, да подголтнеш. И тоа е почитување. И тоа е тоа да го направи се да биде заедно, нели сега, нели. Во најлоши моменти треба тоа да се има разбирање и трпение. Така. Тоа е една формула за еден успешен брак, тоа е почит. Така, добро. Ајде да видиме што кажуваат цитатите, што вика твојот цитат, искоментирај го. Не смееме да го заборавиме старото правило, оно што сака другите да го третираат со почит, пред се треба да се почитува себе си. Ова тамен за мене е напишано. Таман? Да. Напишано, кажано. Кажано. Добро. Тоа е, нема што да кажам повеќе. Тања? Можете да купите позиција, но не и почитување. Па, би рекла дека да, можете да купите позиција, ама почитувањето, ако не си го стекнете, ако не предизвикате кај луѓето да ве почитуваат, а ќе предизвикате само доколку вие ги почитувате, доколку имате поведение добро, доколку имате добро однесување, доколку се грижите за вашата чест, сте честни кон луѓето, тогаш на тој начин и ќе стекнете почитување, така што да, се може да се купи со пари, меѓутоа овие вредности, како што е чест, морал, углед и почитување, не се купуваат, се стекнуваат со вашето поведение и однесување. Така. Спасен што вика твоето. Лошите луѓе почитуваат од страв, добрите луѓе од љубов. Се согласуваме се, лошите луѓе почитуваат од страв зошто? Бидејќи тие тргнуваат од самите себе. Аха. Тие својата почит од другите луѓе ја добиваат наметнувајќи страв кон другите луѓе, говорам за лошите луѓе, и тргнуваат од себе, затоа и тие така почитуваат од страв. Бидејќи тоа е нивна карактерна особина. Така. Добрите луѓе почитуваат од љубов. Нема што друго да се каже. Одлично. Што вика таму? Знаењето ќе ви даде моќ. Тоа е вистина. Но карактерот ќе ви даде почит. Уште поголема вистина. Може некој слоган да го направиме за некои избори. Ќе го ставам така песна. Така што многу точно кажано, знаењето може да ви донесе и титули, може да ви донесе многу пари, многу заработувачка и така натаму. Да, согласен. Меѓутоа, карактерот, односот према другите, односот према јавноста, односот према пријателите, односот во самото семејство, ќе ви даде почит. Односот према консуматорот, може да станете страшно голем бизнисмен, меѓутоа, ако немате почит према тој што го купува вашиот производ, нема да добиете почит. Значи, тоа е карактерна особина, така што почита зависи многу од карактерот. Многу паметно кажа. Така, генерално, значи можеме да заклучиме дека ако ние почитуваме, ќе не почитуваат, така и дека треба да тргнеме од нас. Така? Секогаш. Секогаш тргнуваме од нас. И пред се домашното воспитување, пак ќе кажам дека родителите се сепак огледало на кое што ние треба да се огледаме. Добро, завршен збор кој ќе каже, па да ви поделам подароци. На темава. Ајде. Не, јас се движам по една девиза во животот. Не правете го на другите она што не сакате вам да ви го прават. Сметам дека почитувајќи ова правило, ќе имаме подобро и поздраво општество. Или почитувајте ги сите што ви се во близина или во околината, за да тие исто така ве почитуваат. Така. Тања, ќе додадеш? Треба да се почитува без разлика на возраст. Почитувајте ги своите деца, за да ве почитуваат тие вас. Почитувајте ги своите родители, затоа што тоа е правило. Така. Значи, затоа што тие не создали, тие не воспитале. Почитувајте го својот партнер, онолку колку што тој ве почитува, се за тоа да биде во рамнотежа.
почитувајте ги своите колеги, своите соработници, толку колку што тие ве почитуваат. Значи да се имаме тоа да биде мерилото. Така. Не, и воспитувајте вашите деца дека треба да бараат луѓе кои што имаат милиони и треба да да прават нешто кое што не е правилно. Тук воспитувајте ги вашите деца дека тие треба сами да направат, да создадат нешто за да бидат почитувани. Така де не се мажете за богат маж, него за маж што ќе те сака. Едноставно да кажам. Што ќе те почитува, нели рековме почит повеќе од љубов. Парите се трошат. Ако биде богат, уште повеќе. А ако има љубов и ако се почитуваат меѓусебно, може да направат може би уште повеќе. Може, е тоа е битното, да, дека зависи се од вас голем. Да, така. Јас овде ќе ви се заблагодарам многу, мислам дека имавме и како конструктивна дискусија, го почитувавме туѓото мислење, иако некаде нели не се совпаѓаше со нашето, така да тоа е тоа, значи дека. А јас го почитувам твоето мислење. Секако, секако го почитуваш и моето дело. Добро. Овде ќе ви подарам подароци, значи нашите драги пријатели од Кенди имаат витамини за сите вас. Ви добивате. Не знам кој ќе чисти кај вас, ова е паста за чистење, чисти се освен гревови и лоши луѓе. О, тоа не го чисти, ама ќе пробате. Добро, ќе го пробаме. Да, овде имате чаши од нашиот генерален спонзор Меркур, значи за вашите драги пријатели да си седнете, сите оние кои што сакате да ви изразите почит. Овде имам две креми, едниот е Кедров балсам. Доколку нели се истегнете и доколку вежбате нели ќе ви дојде добро. Исто тука ги имаме Hyper Men и Hyper Lady, тие се креми за надворешна употреба за намалено либидо кај мажи кај жени, тоа е многу битно. Да. Вас драги гледачи ќе ве поздравам и ќе ве потсетам дека можете да не гледате на сите социјални мрежи, на интернет платформата YouTube, исто така можете да не следите на TikTok, на Facebook, значи на Instagram сме активни. Ги поздравувам Вега кој што се грижи за мојата насмевка, може да се грижат и за вашата и секако не заборавите да си купите убавина и здравје. Ве поздравувам, почитувани гледачи. Поздрав! Не заборавајте да кликнете subscribe и не заборавајте да го кликнете звончето за секогаш кога имаме нова содржина да добиете известувања.